добивме од ова донација 4 апарати, систем за биофидбек, дигитални интерактивни табли, вокастим, мастер апарат и паметна ракавица, кои што се наменети за рехабилитација на пациентите со аутистичен спектар на нарушување, АДХД, специфични говорни јазични нарушувања, пропратени со други состојби, нарушување во флуентноста, како и за рехабилитација на возрастни со стекнати невролошки нарушувања и мускулно-скелетни нарушувања. Јапонскиот народ е среќен и горд што му помага на македонскиот народ да има подобри здравствени услови. Тоа го правиме во рамките на јапонската програма за мали грантови за основни потреби човекова безбедност или GGP, што е еден од стробовите на нашата соработка со Северна Македонија. До сегашната јапонска поддршка изнесува вкупно 8,5 милиони евра за 171 GGP проекти. Преку 1000 интервенции се навистина импресивна бројка и верувам дека и во иднина тоа ќе продолжи.